Словачките власти го оценија како напад за слободата на медиумите убиството на репортерот Јан Гуција. Полицијата се сомнева дека мотивот за убиството потекнува од неговата истражувачка работа. Доколку се потврди дека ово убиство е поврзано со неговата работа, тогаш тоа представува настан без преседан и напад врз слободата на печатот. Словачката влада тврди дека нема да штеди време и средства во пронаоѓањето на нарачателите и извршителите на убиството. Премиерот Роберт Фицо објави дека владата нуди награда од 1 милион евра за информации кои ќе доведат до апсење и осуда на извршителите. Ова е момент да кажеме дека нема да ги штедиме напорите во истражувањето на овој криминален акт и откривањето на извршителите пред правдата. Тоа што се случи е неприфатливо. Во своите последни текстови Куцијак пишувал за даночни измами поврзани со луксузен стамбен комплекс во Братислава, изграден од компанија во која удел има и министерот за внатрешни работи Роберт Калинак. Куцијак добивал и закани за што пријавил во полиција, но никој не го сфатил сериозно. Секе биде направено за да се расветли, затоа што не е можно да се представуваме како правна и демократска држава, а вакви работи да се случува. Јан Куцијак и неговата девојка Мартина Куширова во неделата беа пронајдени застрелани во домот на Куцијак. Репортерот во изминативе 3 години работел за информативниот портал Актуелности, од каде предупредија дека ако целта на убиството била да ги заплашат луѓето од откривање корупција, тогаш тие ќе ги зголемат своите истражувачки активности.